На денешен ден, 22 март, денеска е Светски ден на водата. 1312 година, Ватикан го распушти монашкиот витешки ред на Темплар, основан во Палестина во 1118 година, заради заштита на поклониците на Христовиот гроб. 1599 година, роден е фламандскиот сликар Антон ван Дајк, истакнат претставник на фламандската сликарска школа, врз кого силно влијаеше Паул Рубенс, во чие ателје во младоста работеше. Потоа замина во Италија, па во Франција, а во Лондон дојде во 1632 година и стана дворски сликар на кралот Чарлз Први, како и портретист на високото англиско друштво. Неговите религиозни композиции оценети се како вредни, но најмногу се прослави со портретите, кои се одликуваат со благоден израз, суптилност и сериозна психолошка анализа. 1687 година умре францускиот композитор, виолинист, диригент, пејач, актер, сценограф и танчер од италијанско потекло Жан Батист Лили, творец на класичната француска опера со балетски и хорски арии и сценски ефекти, дела Тезеј, Персеј, Кадмис и Хермион, Алсеста, Психа, Амадис од Галија, Амсида, Асис и Галитеј, Прозефина и Фејтон. 1794 година, Американскиот конгрес усвои закон со кој во американските бродови забрани да се превезуваат црни робови од Африка во Америка. 1832 година, во Вајмар умре Јохан Волфганг Гете, германски писател, најмаркантна појава во целокупната германска литература и еден од најзначајните во светската литература. Беше современик и учесник на многу книжевни струења и правци. Светското признание го стекна со драмскиот еп Фауст. Други негови познати дела се Страдањата на младиот Вертер, Егмонт и Херман и Доротеја. Роден е во Франкфурт на Мајна на 28 август 1749 година. 1895 година, пионерите на филмот, браќата Огист и Луи Лимиер, во Париз за првпат демонстрираа движечки слики, употребувајќи целулоидна лента. 1913 година, роден е американскиот глумец од српско потекло Младен Секуловиќ, познат како Карл Малден, кој се прослави во филмовите на Ели Казан, со кого соработуваше и во театарот. Филмови Бумеранг, Трамвајот наречен Желби, Бакнеж на смртта, Едноокиот Џек, Батон, Синсинати Кид и Невада Смит. 1923 година во Салцбург, Австрија, е роден Марсел Марсо, светски пантомимичар. Умре во Париз на 22 септември 2007 година. 1943 година, сите Евреи од Македонија, кои беа собрани во Монополот во Скопје, беа транспортирани во логорот на смртта Треблинка во Полска, во кој по извесно време беа ликвидирани од германските фашисти. 1970 година, Ден на планетата Земја, празник на единствениот дом на сите живи суштества. Овој ден за прв пат е одбележан во САД во 1970 година, кога се одржани најголемите еколошки демонстрации во историјата.